како се почувствува Остоја Степановиќ во првиот момент кога беше повикан од новиот селектор Чедомир Јанески? Значи, чувството да се биде репрезентативец кај мене предизвика големо задоволство и секако сметам дека е тоа една голема чест за секој фудбалер да го носи дресот со националниот грб, чест и воедно и привилегија. Така да така се во тој правец се движат и моите чувства, да. Остоја Степановиќ е докажан интернационалец уште од времето на со настапот во Партизан, но дали мислиш дека повикот кој што го направи селекторот Чедомир Јанески е резултат на притисокот од јавноста, односно од медиумите, за тоа дека тој беше уште еден селектор во низата кој што не повика ни еден фудбалер од домашното фудбалско првенство? Воопшто немам размислувано искрено на таа тема. Меѓутоа, да, читав дека имаше притисоци, меѓутоа за Чедомир Јанески имам слушано само пофални зборови и сметам дека е одличен тренер и не верувам дека еден таков стручњак од неговиот калибар би потпаднал на притисоците на јавноста. Сметам дека тоа секако бил лично само негов избор кого ќе повика во репрезентацијата. Како се снаоѓаш со репрезентативците? Веќе обработи еден тренинг. Што мислиш за атмосферата внатре во репрезентацијата? Па со оглед на тоа дека повеќето ги познавам, повеќето. Некои од репрезентативците ми се познати од поранешните селекции младински во репрезентацијата, некои ги знам приватно. Што знам, како сосема кратко време сум во меѓу нив, така да сега за сега е се окей, се очекувам, значи очекувам да биде уште подобро. Ова е една нова мисија, нов селектор, нови луѓе во федерација, така да за почеток од сите страни, значи полни сме со позитивна енергија и со очекувања за нешто позитивно. Следува испитот Хрватска. Што мислиш според атмосферата, според подготвеноста на фудбалерите, какви се нашите шанси на тој меч? Тешко е да се прогнозира било што, значи Хрватска е една исклучително јака селекција која што во овој случај во овој меч со нас ќе биде секако фаворит. Меѓутоа не смееме да забораваме дека Македонија има квалитет, дека има квалитетни фудбалери. Има нов селектор кој што секако ќе сака да остави печат, да направи нешто со оваа репрезентација. Исто така ние сме полни да одговориме, полни со енергија да одговориме на неговите барања, така да очекувам едно добро издание на македонската репрезентација. Малку време има за подготовки, меѓутоа спортски е и во духот на спортот е и да се надеваме дека Македонија може да направи нешто на максимум. Јас силно верувам во тоа. Така. Да направиш една комплетна анализа. Се наоѓаме во една екстремно тешка група. Што мислиш, што треба да смениме во играта, во нашата репрезентација, за да не бидеме повеќе епизодисти во секој од групите во кои што учествуваме, на сите квалификации? Тоа е едно вака доста комплексно прашање за мене. Не сум стручен да дадам некој покомпетентен одговор, тоа мислам дека е прашање за некои други луѓе. Меѓутоа се надевам дека тие луѓе кои што се моментално на функција селектор и стручен штаб во репрезентацијата ќе знаат што е потребно да се промени или да се додаде, да се одземе како сакате решете за да овој квалификациски циклус помине подобро од сите претходни. Сега да преминеме на друга тема, Вардар. Што мислиш, кои се твоите очекувања? Вардар во новата сезона, дали може да го повтори успехот од минатата и дали конечно Вардар, односно најтрофејниот наш македонски фудбалски колектив, ќе може да оствари еден чекор подалеку во фудбалска Европа? Кога сме кај Вардар, значи јас силно верувам дека Вардар може да го повтори успехот од прошлата година. Ние сме веќе подолго време заедно. Прошлата година беше малку и неочекувано да го направи Вардар тоа што го направи да освои шампионската титула, бидејќи таа екипа беше створена во многу кус
временски период, значи од некој месец дена со плюс минус играчи кои доаѓа во од, што би се рекло. Така да Вардар сега има грото од играчите кои прошлата сезона ја изнесоа на своите плеќи, што се вика, се останати во екипата, дополнети со некои нови квалитетни фудбалери кои се доедени, така да сметам дека Вардар има најквалитетен тим за да атакува повторно на првото место, тоест да ја одбрани шампионската титула, и ја верувам дека ќе успееме во тоа. Меѓутоа, рано уште се зборува за тоа, нели, долго е првенството, но тоа се моите очекувања, и секако да направи чекор понатака и да го освои купот на Македонија, што е секако предизвик за нас. Што за несо до Европа, останува жал, затоа што Вардар навистина оваа сезона доби еден многу тежок противник, кој што е, сакам да напоменам, затоа што нигде не прочита во медиумите дека е повлечено дека Бате Борисов се пласира, противникот на Вардар е пласиран во групната фаза од Лигата на шампионите, што би требало секако да се спомене. А тој Бате Борисов никако лесно, можете сите да се сложите, дека не помина со нашата екипа. И останува секако жал за тие два примени гола кои што ги примивме тамо, и да, и тоа што не успеавме дома да постигнеме еден гол. Меѓутоа, тоа е веќе зад нас и се надевам дека во следната сезона ќе успееме да одиме чекор понатака. Така, ти благодарам на интервјуто и ти посакувам успех и на репрезентативен и на клубски план. Фала многу.